Преку овие измени, трошоците за диагностицирање и лекување на ковид пациентите ќе се движат од 40.000 до максимални 305.000 денари. Ваквото регулирање на цените во време на пандемија е необходно, за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромен број на граѓаните во нашата земја. Овие чекори се преземаат за да се овозможи здравствените услуги во приватните болници да бидат достапни за сите граѓани, со што ќе се заштити јавното здравје и економските интереси на нашите граѓани. Со измените е предвидено и користење на приватните болници доколку условите го наложуваат тоа, согласно со состојбата со ковид пандемијата, во име на заштита на јавното здравје и се забранува преземање на здравствените работници од јавното здравство од страна на приватните здравствени установи. Предвидени се и измени во делот на глобите со прекршоци, доколку приватните здравствени установи не постапуваат согласно законските одредби. Измените на Законот за здравствена заштита наскоро ќе се најдат пред пратениците. Почитувани, изразуваме големо жалење по вчерашното нехумано однесување на опозицијата за донесување на петиот сет на мерки за справување со пандемијата. Но во исто време, како одговорна партија, остануваме посветени на заштитата на јавното здравје, без разлика на обструкциите на опозицијата да го покажат спротивното. Во време на светска здравствена криза, очекуваме да преовладе разумот во надминување на истата, а не преку препукување и борба за превласт да се собираат ефтини политички поени на грбот на граѓаните.